Заменик министерот за здравство Илир Хасани му понудил на министерот Венко Филипче да обезбеди вакцини од кредибилна компанија, но министерот не прифатил со образложение дека се ангажирани компании со кои земјава постојано соработувала. Ова го кажа Хасани синоќе во емисијата Клик Плюс. Трокосин на 2 тона персона да целет јан тоа авторизувар, осе... Кто нјерës осе кто компанија? Па, нук është në регула тоа тим тоа. Јан кредибиле апо јо кредибиле? Па, он фляс пър кредибиле, нук фляс пър чештеја јо кредибиле, дhe персона јо кредибиле, он фляс пър нјерës të цилет јан сериоз дhe јан përfaqësues të компанијве. Dhe, Filip që nuk do të që të vinë vaksina? Realisht, aje ka marë përgjësim dhe i ka ne ka drejtuar, do me thonë, të gjitha shigjetat nga kompanit të cilë deri më tani i kanë furnizuar dhe i kanë sjellur vaksinat në Republikën tonë. Во меѓувреме Бекім Татеши од Алијанса за албанците рече дека лекарите немаат посебен протокол за лекување на пациенти со COVID-19. Не, на Македонија протокол пр ширимин е COVID-19-с нук кеми. Ndoshta në një mjek, në një qytet tjetër e mjekon ndryshe, në një qytet tjetër e mjekon ndryshe. Tash kemi standard mjekim. Nuk flas për gabime, bon gabim asaj as kë. Po nuk ka standard mjekim. Standard, nuk ka protokol. Tateshi upati kritiki do zdravstvenite vlasti za anti-covid merkite. Veli deka site usvojeni merki se zadocneti. Ова според него се случува уште од почетокот на пандемијата. Заменик министерот Хасани му одговори на поглаварот на ИВЗ Шакир Фетаху, кога вели дека ќе барат од Министерството за здравство да се дозволи вечерната молитва последните денови од Рамазан. Хасани рече дека ќе дозволат вршење на овој муслимански ритуал, но доколку дозволат бројките на позитивни случаи и жртви од COVID-19.